Ексел табели рокови и остварувања, тоа двајцата премиери Ковачевски и Петков го побара од своите министри на денешната заедничка владина седница меѓу Северна Македонија и Бугарија. Профункционирањето на заедничките работни групи во неколку области клучни за зајакнување на меѓусебната соработка е дел од новиот пристап, динамизиран диалог за прашања кои се од интерес за граѓаните, а не само за историските прашања како што беше досега. Ова е успех за тоа зашто само после една недела од нашата прва средба во Скопје, каде што се договоривме дека треба да работиме на теми кои што значат подобра економска соработка, соработка на полето на образованието, на полето на инфраструктурата, на иновациите, на се она што за граѓаните значи подобра комуникација, подобри врски, меѓутоа и подобрување на економската соработка со цел овој регион да го направиме регион на економски просперитет и на подобар и на регион подобро место за живење, за работа и за подобар животен стандард на граѓаните. И сето тоа треба да не доведе да покажеме пред Европа дека на Балканот може да се соработува, дека треба да се соработува и дека ќе представуваме пример на успешна соработка, која што соработка ќе доведе да видиме пример како се соработува и како се зголемува и економската, и културната, и образовната размена помеѓу државите. На средбите на 4 од работните групи било договорена динамика околу коридорот 8 во воспоставување авионска линија Скопје-Софија, соработка во делот на образованието, а ко-председавачите на историската комисија го утврдиле календарот за работа. Бугарскиот премиер Петков е оптимист, вели дека треба да се работи во интерес на граѓаните кои според него не сакаат политичка реторика, туку резултати. Кај мене постои голема надеж. На синоќешната вечера видовме дека дел од министрите планираат конкретни мерки и затоа очекувам веќе денеска реални први резултати, реални спогодби, планови во сите од сферите. Верувам дека овој диалог, оваа конструктивна работа ќе го замени национализмот, јазикот на омраза, дискриминацијата. Очекувам сето тоа да покаже дека кога имате луѓе од две-три страни кои сакаат да направат добро соседство, тоа ќе функционира само со добра работа и со добри цели. Луѓето во двете земји, во Северна Македонија и во Бугарија, очекуваат реални резултати. Тие не очекуваат политичка реторика, туку резултати. Ковачевски и Петков има и тета-тет средба. Дали на неа во детали зборувале за проблематичните прашања? Разговаравме и во Скопје за политичките прашања, разговаравме и тука за политичките прашања. Меѓутоа, доминантно се разговараше во однос на овие теми кои што ги опфаќаат работните групи, денес покажавме низ практична работа. Во однос на политичките прашања, критериум за успешност е доколку успееме низ разговор на сите овие комисии, нормално низ еден политички диалог помеѓу владите и помеѓу другите чинители според уредувањата на државите, да постигнеме договор и во догледен период да имаме прва меѓувладина конференција за Република Северна Македонија со Европската Унија. Во дневната посета на македонската влада на Бугарија се случува во период кога премиерот Петков и неговиот кабинет се подсилен притисок од опозицијата за односот на Бугарија кон украинската криза. Петков не даде јасен одговор на прашањето дали тензиите меѓу Западот и Русија може да влијаат на динамиката на процесот со Скопје. За Гласот на Америка, Владимир Мирчевски.